Добар ден на сите, благодарам што се одзвавте на поканата и сте денеска со нас. Почитуван началник, почитуван генерал, почитувани воени аташеа и почитувани медиуми. Денеска можете да видите дека нашата амбициозна цел да го модернизираме и да го напредуваме Криволак била и оправдана и реална. Веќе денеска можете да видите дека полигонот Криволак навистина прераснува не само во национален и регионален, туку и вистински НАТО капацитет. И во овој момент, кога на европскиот континент се спроведува вежбата огромна од над 20.000 припадници на сојузничките сили, Defender Europe 21, токму денес завршува една вежба од таа серија, Trojan Footprint 21, а во понеделник веќе почнува вежбата за која што денес ве брефиравме, Одлучен удар 21. И двете вежби, но особено Одлучен удар 21, каде што повеќе од 1000 припадници ќе бидат присутни на Криволак и ќе работат на зголемување на интероперабилноста и на нивните капацитети, се доказ дека и покрај пандемијата, Алијансата покажува и резултати и волја да соработува и да ја развива интероперабилноста. Навистина сакам да им честитам на македонско-американските планери кои што ја планираа оваа вежба и да им посакам навистина топло добре дојде на припадниците на Армијата на Република Северна Македонија, на Соединетите Американски Држави, но и на Грција и Бугарија кои што се вклучуваат во оваа вежба. Вежбата е специфична по многу работи, денеска чувте за нив во брифингот, меѓутоа ја испраќа главната цел, а тоа е дека заедно сме посилни и дека заедно можеме навистина повеќе. За да оваа вежба се спроведува во ваков обем, со ваква големина, со вакви карактеристики, помогнаа претходно инженериските сили на Армијата на Соединетите Американски Држави и на Република Северна Македонија, и навистина во Криволак направија огромна градежна офанзива. Затоа денеска, како дел од полигонот, ја имаме и полетно-слетната писта за беспилотни летала, ги имаме магацините кои што ќе се користат и во текот на вежбата, ги имаме подвижните и неподвижните мети кои даваат многу поголеми капацитети за извежбување и имаме целосно заокружена патна инфраструктура од околу 60 километри. И сето тоа врз база на наши ресурси и врз база на сојузничка поддршка и соработка. Во изминатиов период, нашите сили работеа и градеа заедно. Сега, во следниов период, ќе вежбаат заедно. Сето тоа со цел да можат да дејствуваат и да се одбранат заедно. Ви благодарам. Вежбата Одлучен удар е извонредна можност за јакнење на нашата интероперабилност со останатите земји учеснички на вежбата и наши сојузници од НАТО алијансата, зголемување на нашата борбена готовност и секако потврда на нашите напори за трансформација на армијата. Ви благодарам. So, Minister, generals, allies, thank you for giving me this opportunity to speak briefly with you today. Decisive Strike 21 is part of the U.S. Army Europe and Africa's broader Defender Europe 21 series of exercises, which is designed to increase strategic readiness and interoperability by exercising the U.S. military's ability to rapidly deploy a large combat force of troops and equipment from the United States to Europe, and alongside our allies and partners, quickly respond to potential crisis. North Macedonia's portion of this exercise is scheduled to take place at Krivolak Training Area through most of the month of May, and will include approximately 500 U.S. participants from the 15th Engineer Brigade, Florida Army National Guard, 1st Combat Aviation Brigade, and the 4th Security Force Assistance Brigade, as well as soldiers from North Macedonia and allies from Bulgaria and Greece. The exercise is a powerful example of how North Macedonia is ready to work with the United States and other NATO allies and militaries to address future threats, and shows how North Macedonia is already contributing to the alliance. I appreciate the minister's commitment and leadership in developing Krivolak into a world-class training area, not only to meet future training requirements for North Macedonia, but also to host larger and more complex training exercises and events with the U.S. and NATO forces. In hosting Decisive Strike, North Macedonia's military forces are demonstrating their ability to contribute to regional exercises and training, and host allied countries' militaries for individual, bilateral, and multilateral exercises. And on a final note, I'd like to emphasize that the relationship between our militaries continues to be one of mutual respect and support for one another. Thank you. Во рамките на досегашната соработка со Министерството за одбрана, лабораторијата Амбикон инсталира и ќе обезбеди периметарски мониторинг на квалитетот на амбиентниот воздух по периметарот на полигонот Криволак за целиот период на одвивање на вежбата, почнувајќи од денес до завршување до 30 мај, до завршување на вежбата или 1 јуни. Системот ќе овозможи следење на концентрациите на суспендирани цврсти честички во реално време на две локации и на една локација ќе бидат земани примероци од суспендираните цврсти честички за одредување на нивните концентрации, но и за хемиска анализа на истите. Резултатите веднаш по завршување на вежбата ќе бидат во форма на извештај презентирани на јавноста. Благодарам.